Ovih dana 20 učenika iz Skoplja gostuju učenicima prvog i drugog razreda bilingvalnih odjeljenja Pirotske gimnazije. Sega sam prva godina, tako da ovam je prvo iskustvo sa gimnazijata od Pirot. Много убаво се поминуваме, много интересно искуство. Со децата од Пирот супер сме, многу се добри, имаме прекрасни односи. Го прошетавме градот, видовме, бевме во музеот, на Калето, во центарот и така. Наставата исто како што каже и Мартина, различна е, тука имаат повеќе вежби, него од Македонија. И тоа и мене повеќе ми се допаѓа. Но исто како и гимназијата Орце Николов и от оваа гимназија многу награди добиваат и учествуваат во многу програми. Претходната година беше едно многу убаво искуство за мене затоа што ја земав дете од Пирот. Имавме навистина добри активности спроведени од страна на школата. Оваа година еве денеска за прв пат имавме прилика да посетиме еден час по хемија и навистина многу ми се допадна затоа што кај нас немаме лабораториски вежби на пример по часот по хемија, овдека има. И тоа мислам дека е многу добро затоа што децата многу повеќе ќе научат отколку гледат преку примери отколку само преку теорија. Школа нам ја организувала неки активности и заиста се добро сналазимо, сви се трудимо да им да радимо како нима одговара и да се прелагодимо нима. Они се главно слични ер Србија, Македонија, тоа е главно храна и све понашање, стварно супер, нема никаких проблема и јако нам е драго, ми смо прошле године били у школи Орце Николов и заиста они су нас стварно супер дочекали тамо и многу смо задоволни како смо се провели, онда смо хтели да и ми нима на исти начин то задоволство узвратим. Profesorka matematike gimnazije Orce Nikolovi Skoplja Anastazija Belevska-Velčovska kaže da je treći put u Pirotu preko projekta međunarodne saradnje sa Pirotskom gimnazijom. Врска со соработката што ја имаме, со придобивките што ги имаме од овој проект, навистина исто така не можам да зборувам. Учениците ги разменуваат своите искуства и ние како професори со посетата на часовите гледаме како тие работат, како ние работиме. Во склопот на постоењето на билингвалните паралелки кои што постојат на француски, македонски, овде сигурно француски и српски, работат на некои проекти, презентираат се, појавуваат се, представуваат со своите со своите тимски, нели, работи, задачи што ги имаат. И мислам дека ваквата соработка треба и понатаму да продолжи да обстојува. Поред размене искуства кроз наставне активности, професор француског језика Пиротске гимназије Ивица Панић каже да је значајно и упознавање са културном разноликошћу Срба и Македонаца. Они су, за разлику од нас, годинама већ у неком том развоју двојезичне наставе. Видели сте мало пре лабораториске вежбе које они немају у својој школи, а код нас се оне одржавају. Те неке спортске активности које уз помоћ, да кажем, еколошког материјала, материјала који се рециклира, је нешто исто што је изузетно интересантно за њих. Јуче су имали часове са лектором, за разлику од њихове школе, у нашој школи са нашим ученицима и професорима ради лектор. Saradnja sa Severnom Makedonijom traje od 2013. godine. Juče su obišli Momčilov grad i Muzej Ponišavlja. Ovih dana posjetit će crkve i manastire u Pirotu i okolini.